Здраво на сите, добре во најновата епизода на подкастот Јустинијан збори. Моето име е Ѓорги, а со мене денеска е само Зорана, ни нема другите за ова интро и за оваа епизода. Така што, како си Зорана, што има ново? Здраво, дечки. Јас сум супер, се надевам дека и ти, Ѓорги, си исто добра. И се надевам на многу интересна епизода. Да, мислам дека зборавме уште пред да почнеме со снимање, дека нема да должиме премногу, бидејќи епизодата ни е, тоест интервјуто кое што го снимавме, ако нели сте отвориле епизодата, знаете со кој снимаме, е доста интересно и е, мислам, интервјуто со професорот Иван е едно од, еве, ја лично за мене ќе си кажам едно од подобрите интервју на кои што јас сум присуствувал, а сме снимале за Јустинијан збори. Проста причина што со професорот се знаеме уште прва година кога почнав и ми личеше на едно од неговите предавања. Можеби малку нели поразлично, ама дефинитивно ја уживав и со кој неговите предавања. Зорана, ти беше исто на интервјуто, какво е некој твое мислење за интервјуто? Па искрено за мене уште на почетокот кога ти ми кажа дека ќе снимаме со професорот Иван, беше едно од најочекуваните за мене онака интервјуа, нешто што едве чекав да се снима и нешто за кое што мислам дека за сите ќе биде доста интересно да им покажеме една малку поинаква перспектива на останатите за тоа какви се часовите на правен факултет, бидејќи не пие некој интересен глас за тоа дека имаме понекогаш досадни предавања. И мислам дека со ова интервју ќе им го покажеме сосема спротивното. Да, инаку да, за тие што не се студенти на правни или воопшто не студираат или се студенти на правни студии, а не го знаат професорот, тој е вонреден професор на Институтот за политички науки, медиуми и комуникации на правниот факултет. На нас ни предава политички теории, политичка филозофија, цивилно општество. Ја имав кај него теории за европски интеграции изборен. Потоа нели на втор циклус повеќе се насмерува таа насока меѓународни односи и дипломатија, каде што предава политики и проширување на Европската унија. И токму причината или поводот зашто го викнавме, надвор од тоа што е еден од нашите омилени професори, е неговата анализа која со години ја прави и изгледа сега како оценка за минатата година, е анализата како луѓето гледаат на процесот на проширување, тоест процесот на влегување на Македонија во Европската унија, па така во текот на разговорот ќе поразговараме за евроскептицизмот кај нас, за мислењето на младите околу нашиот влез и не влез се уште во Европската унија, за различните погледи кои не знам, можеби македонците и албанците ги имаат или младите постарите симпатизери на СДСМ и ВМРО. Така што доста едно, мислам, саат време збориме што на оваа тема, што малце на крај го прашавме и некои други работи кои што онака порелаксирани. И ја не би должел многу, мислам, дополним ако имаш нешто пред да преминеме во разговорот. Ама да, ако ве интересира како македонците, просечен македонец размислува на целиот овој процес, дефинитивно аргументирано, онака убаво, што со бројки, што со размислувања, професорот нам ни објаснува каде се движат работите и кои се резултатите од изминатата година кои што тој ги има направено во анализа за Институтот за демократија, која што анализа ќе ставам у описот на епизодата, така што ако сакате повеќе да прочитате и да прочитате цела анализа, ќе може да ја најдете кај нас у опис. Мислам дека само уште една работа која што треба да се додаде тука е дека професорот Иван беше еден од ретките професори и се уште е што успеваше да не задржи будни во 8 часот сабајле и целосно да не внесе во тоа што тој го предава. И мислам дека со самото ова сите треба да знаат од колкава важност и колку едноставно колку ни значи ова интервју на нас. Да, и со тоа
идеме со интервјуто со професор доктор Иван Дамјановски, а ние повторно се слушаме со нова епизода во недела. Дојдовте назад на подкастот Јустинијан збори. Со нас денеска е професор Иван Дамјановски од Правниот факултет во Скопје, еден од нашите омилени професори на поготово на политички студии и веќе некое време планиравме да го имаме на подкастот, сега и со повод. Професор, прво, добар ден, како сте? Одлично се чувствувам, добар ден на сите и многу сум задоволен со вашата работа, мора старт тоа да го соопштам. Секогаш се радувам кога има вакви интересни студентски иницијативи, со големо задоволство го прифатив вашиот повик за учество во овој подкаст. Да, баш разговаравме пред снимањето ние меѓу себе. Професорот Ненад ни беше некаде пред, 5-6 месеци. Сега сте вие, сега после тоа следно и двајцата заедно да поразговараме на голем број на теми. Не една специфична или една која што може ќе предавате на факултетот, туку да видиме двајцата заедно некојаш да поразговараме онака малце послободно, што се вика. Нема проблем. Ненад сме уигран тим. И заедно веќе 20 години, така да би требало да биде добра емисија. Да, се надеваме дека тоа може следно уживо да снимаме, да се подобри ситуацијата, па тоа би било, мислам дека една од најдобрите епизоди што би можеле да ги снимаме. Ама да, денеска инаку, да, ви кажам, уште кога ви излезе анализата на јавното мислење за македонскиот процес на пристапување кон Европската унија, веднаш ви пишав и мислам дека една од темите кои што е доста интересна да се зборува, а поготово да се зборува врз основа на анализи направени од ваша страна, нели? И бидејќи, нели, кај нас луѓето сака да филозофираат, да даваат некои своји мислења и да, мислења околу цела оваа работа, ама баш ми е мило што може би сега убаво да поразговараме со вас. На почеток би ве прашал како дојдовте до тоа да ја правите анализата и кој е некој од вашите заклучоци после анализата кое што не го очекувавте? Па, добро, прво, ова не е, како да кажам, стендалон анализа, така само по себе, туку е дел од еден проект, мој личен и практично на Институтот за демократија, кој што во чии што рамки се спроведува оваа анализа, че долгорочен проект кој што трае повеќе од 10 години. Значи, на некој начин ги спојува две од моите академски пасии, ако може така да кажам. Тоа е процесот на европска интеграција, процесот на европеизација, кој што се мој од академска гледна точка едни од централните теми на мојот академски интерес, а од друга страна тоа е истражувањето на јавно мислење, така во кое што сум јас лично вклучен преку 20 години, преку Институтот за демократија првенствено, и тоа е една идеја која што е стара повеќе од 15 години, така да се воспостави една долгорочна дата база, така база на податоци, поврзани со процесот за европска интеграција. Значи, станува збор за квантитативни податоци, така статистички податоци, што добиваат по пат на испитување на јавното мислење. Така да, сето тоа најде на позитивни реакции во јавноста кога почна пред 10 години. Многу им се допадна на фондацијата Конрад Аденауер, кои што решија да застанат со финансиска и до некаде со логистичка поддршка позади оваа идеја. Така да, во последните неколку години ние имаме веќе организиран еден долгорочен проект кој што на годишно ниво така ја следи динамиката на јавното мислење во однос на
процесот на европска интеграција, во односот на македонското пристапување поточно кон Европската Унија, и така да секоја година, од прилика на почетокот на јануари, се објавува кратка анализа, која што традиционално јас ја подготвувам, така, која што се базира на исто така годишна анкета која што се спроведува некаде кон крајот на ноември, почетокот на декември, во зависност од годината, и која што, како што реков, практично има за цел да следи долгорочни трендови во рамките на македонскиот процес на пристапување, поточно јавното мислење кон овој феномен. Од друга страна, нема нешто да одговорам на вториот дел на твоето прашање. Ова година нема некој изненадување. Не можам нешто да издвојам што би рекол дека ме изненадува, затоа што како што минуваат годините, резултатите покажуваат дека македонското јавно мислење кон процесот на европска интеграција доста предвидливо, станува предвидливо, поготово последните 5-6 години, доколку направиме компарација со резултатите пред 10 на 12 години, сега веќе имаме, како да кажам, се таблираат некои трендови кои што не се изненадувачки, така, кои што прават некаква логика и кои што, можам и слободно да кажам, логички гледано и не отстапуваат од она што го имаме во самата Европска унија или во Европа генерално, кога станува збор за јавното мислење во контекст на процесот на европска интеграција. Мене едно од поинтересните работи, не конкретно за 2020 бројките, туку еден тренд на прашањето колку за вас лично е важно Северна Македонија да влезе во Европската Унија. Вие во истражувањето имате дека во 2018 или тој некој тренд од 2014 до 2018 е у 2014 48, у 2018 дури 56% дека е многу важно, за во 2019 да биде само 36%, за 20% помалку. На што мислите дека зошто е тоа така или зошто според вас тоа е така? Знаете, во сите случаи кога ќе видите дека има такви амплитуди поголеми, анализата у суштина покажува дека има логичко објаснување за тоа. И покрај тоа што изгледа дека тие амплитуди се многу големи за така краток период, меѓутоа скоро сите трендови кои што се воочуваат во последните десетина години, не само за тоа прашање, туку и за други прашања кои што ги има во таа конкретна дата база, значи сите трендови на некој начин кореспондираат во многу голема мера, има некаква корелација, така не е таа се 100%, како да немаме каузалност тука, меѓутоа има соодветна корелација, а тоа е дека тоа произлегува од тезата која што се потврдува практично во голем број од овие случаи, од тезата дека дистрибуцијата на ставови, така, дека јавното мислење во државата во многу голема мера кореспондира и е сензитивно на кредибилитетот на самиот процес. Така, под кредибилитет се подразбира дека, например, процесот има повисок кредибилитет, така, кога и од страна на Европската Унија, меѓутоа и од земјата кандидат, така, имате позитивни чекори напред. Така, Европската Унија покажува отворени раце кон земјата кандидат, а земјата кандидат покажува волја така да ги исполни условите кои што ги наметнува самиот процес на европска интеграција. И затоа ако видите таа амплитуда е многу логична. Така, од најголемата стагнација во процесот на европска интеграција во државата имаме во тој период некаде од 2010 некаде до 2016-17 година. И од тука на некој начин главната причина поради тоа е блокадата практично на целиот процес кој што ќе се манифестира во тој период, и токму поради тоа очигледно и дека паѓа на некој начин ентузијазм. И може да видите дека и евроскептицизмот расте повеќе во тој период. Практично во скоро сите варијабли имаме некаков
пад на очекувањата. За подоцна, например, во последните 2-3 години, тој кредибилитет повторно има некакви амплитуди, меѓутоа е доста повисок од претходно и затоа, например, одговорите кои што вел дека на граѓаните им е важно тоа, така на некој начин го следат тој кредибилитет и истовремено ги следат пораките кои што така во јавноста циркулираат во однос на тој феномен. Така да јас очекувам, например, во оваа наредна година повторно да има пат на ентузијазмот, така поради тоа што повторно се соочуваме со ситуација на блокада на самиот процес. Професоре, тука би сакала да ве прашам. Во еден дел имате напишано, речиси половина од македонската популација верува дека државата е подготвена за членство, што е рефлексија на недоволната информираност околу пристапниот процес. Што мислите, како можеме повеќе да го информираме народот во врска со тоа како иде пристапниот процес, дека нели ние не сме толку спремни за толку брзо да влеземе во Европска унија, како што очекува народот дека тоа ќе се случи во наредните 3 до 5 години. Како можеме повеќе да го информираме? И не сум сигурен дека може повеќе да се информира и не сум сигурен дека и популацијата и така има некаква побарувачка за поголем број на информации. Не знам, сите оние стандардни модели веќе континуирано се исцрпуваат, не знам, кампањи, отварање на дебати во медиумите и слично. Меѓутоа не треба, знам дека вака кога го читате, кога го гледате, кога ги гледате таквите заклучоци, дека изгледа како да е нешто страшно, така дека постои голема неинформираност, дека не се разбира процесот. Меѓутоа не е тоа никаква специфичност за самата популација тука, така во Северна Македонија. И тој е практично еден долгорочен етаблиран тренд кој што го имате во цела Европа. Вклучувајќи го во сите држави членки на Европската унија, каде што тој е еден генерален заклучок дека општата популација не е доволно информирана за процесот на европска интеграција, за Европската унија, што е Европската унија, што значи таа, што значи членството во Европската унија и слично. Може ли ова, дали може да кажеме дека се должи на некоја незаинтересираност од страна на народот за тоа како оди самиот процес? Да, народот може би сака да влезе во Европската унија, меѓутоа, например, не го интересира делот како постепено се развива процесот. Да, значи општата слика така е јасна. Така што е Европската унија, што нуди влезот во Европската унија, зошто е тоа стратешка пределба на државите од Западниот Балкан, на нашата држава и така натаму. И тука респонзивноста е многу по-интензивна и по-логична, така која следи. Меѓутоа, како навлегувате, и тоа е нормално, тоа е логично, така, како навлегувате во детали на процесот, така, например, имате прашања за колку време би влегле во Европската унија, дали имало напредок и слично, вие не можете да очекувате од општата јавност да има таков, како да кажам, прво таков пристап до такви информации, а втори самите информации сами по себе се многу комплицирани. Така се комплексни, самиот процес е комплексен и поради тоа е тешко разбирлив. Така. Сега вие многу е погрешно кога истражувачите или кога, како да кажам, стручната јавност тргуваат претпоставката дека поради тоа што на нив им е важен тој процес и го знаат тој процес, така да дојдат до претпоставка дека и на обичниот граѓанин дека тоа е нешто што му е, не знам, до толкава важност да треба да го проучи, да го простудира и да го знае процесот во своите детали. Така едноставно, како да кажам, јавното мислење не функционира така, не само за оваа тема, туку и за сите други теми политички, да речеме, кои што се покомплексни, како што е и процесот на европска интеграција. Така да не треба да се крева паника за такво нешто. Јас сум сигурен дека и за 10 години јавноста потполно исто нема да биде информирана, како што и денеска по ова прашање. Нормално, добро е да се зголеми, да се зголеми информираноста, така треба да се продолжи и да се интензивира, предпоставувам, како да кажам, тој аспект на односите на јавноста, кој што треба креаторите на јавна политика во овој сектор
така да интензивираат, меѓутоа не треба да имаме преголеми очекувања од таквиот процес. Имам две онака поинтересни заклучоци од вашата анализа. Првата ми е околу тој меѓуетнички јаз кога станува збор за поддршката на членство во Европската Унија. Ви велите дека тој јаз се намалува, а моето прашање било у таа некоја на што се должи тој јаз и колку е голем во моментот? Значи вака, можам со поголема сигурност да одговорам за причините за тој меѓуетнички јаз во минатите години отколку во ова, затоа што и оваа година е прва после долго време кога што имаме намалување на тој меѓуетнички јаз. Така. Меѓуетничкиот јаз практично укажува дека кога станува збор за поддршката за членство на Македонија, на Северна Македонија во ЕУ, во суштина диспаритетот се јавува помеѓу двете најголеми етнички заедници, македонците и албанците, каде што кај албанците во подолг период скоро и воопшто да нема евроскептични гласови, евроскептична енергија, додека кај македонците посебно во тој период кој што веќе го напоменав, така на низок кредибилитет, некаде од 2010 до 2016-17 Македонија, имаме голем раст на евроскептицизм. Меѓутоа една работа е многу важна тука да се наведе. И самите овие мои истражувања, наши истражувањата на Институтот за демократија, така кога ќе ги анализирате статистичките податоци, ќе видите дека во суштина во тој период, некаде до 2016 година, тој раст на евроскептицизам кај етничките македонци не е во суштина отфрлање на идејата за членство во Европската Унија, туку е рефлексија така на идентитетските импликации, вредности импликации, кои што така блокадата на процесот, така со условување за промена на името ги има врз таа група, врз таа етничка група. Така затоа што таа етничка група го доживува тој услов во тоа време, главен услов за откочување на процесот на европска интеграција како соодветна културолошка закана, така кон сопствениот идентитет, сопствениот етнички идентитет и слично. И така да, например, имате, тоа е многу јасно, кога ќе ги поделите одговорите, кога ќе ги прашате испитаниците, например, ќе ги прашате дали го поддржувате членството на државата во Европската Унија, имате подпрашање, така наречено филтер прашање. Да, доколку влеземе во ЕУ со уставното име, така? Да, доколку влеземе во ЕУ со некое друго име, така? Или воопшто не го поддржувам процесот на европска интеграција, или не го поддржувам доколку влеземе под некакво име кое што не е уставно име, така? Ќе видите дека во тој период најголемиот дел на евроскептични гласови кај етничките македонци, така, произлегуваат од се резултат на влијанието на спорот со името. Така идентитетските импликации, затоа што најголемиот дел од тие испитаници кои што велат дека не би гласале на референдум за влез на државата во Европската Унија, велат не би гласале, така, доколку е променето името, ама доколку е уставното име, наеднаш сите тие негативни перцепции испаруваат на некој начин. Арно ама е сега, откако ќе се потпише Преспанскиот договор, така, веќе проблемот со името, како да кажам, барем на ниво на политичка агенда не постои, така, меѓутоа гледаме дека се уште има влијание врз респонзивноста, посебно кај етничките македонци. Така, се уште има некакви импликации врз евроскептичните гласови, меѓутоа она што се етаблира како некаков тренд е, според мене, се поевидентен, не е толку раст, туку етаблирање на, како да ги кажам, оригинерни, вистински евроскептични гласачи, така и испитаници, кои што едноставно го отфрлаат
ја отфрлаат идејата за членство во Европската унија, така, и потоа точно е дека помеѓу етничките македонци е поголем тој број отколку кај етничките албанци, така мимо сите импликации надвор од оваа приказка за некакви импликации од спорот со името или нешто слично. Че едноставно се етаблира некој 20% на популација која што е оригинерно евроскептична. А кај албанците, тоа е интересно што за прв пат оваа година имаме пат на ентузијазмот, а од друга страна имаме раст на ентузијазмот кај етничките македонци, така, затоа што 2020 година се до ноември месец, така, беше година каде што конечно порасна кредибилитетот на пристапниот процес, така и логички го имаме тоа намалување на диспаритетот. Зошто паѓа кај албанците не можам да одговорам, затоа што практично статистички гледано бројот на тие испитаници е многу мал за да може да влечеме сериозни заклучоци, така да за тоа треба друг вид на истражување, така подлабинско квалитативно истражување кој што веројатно би дал некаков одговор. Меѓутоа во голема мера претпоставувам дека е реакција не само на ситуацијата во која што се наоѓа Македонија, туку и целиот регион на Западен Балкан, така кој што на некој начин е како да кажам, не би рекол игнориран, меѓутоа во секој случај не гледаме некој преголем ентузијазам од страна на Европската унија да се воспостави некаков посериозен напредок во пристапниот процес. Да, исто така имате она што можеби оние кои што не слушаат, нели, таргет група ни се студентите и кога станува збор за младите кај нас, велите во анализата дека расте бројот на оние кои што се евроскептични од младата популација. Може да ни го објасните тоа зошто се случува и кои се некои ваши размислувања околу тоа? Повторно не можам да дадам, како да кажам, цврст аргумент за тоа, така, затоа што оваа година е малку, имаме отстапка. Така, поминатите години не било тоа случај. Меѓутоа, моје некакво, како да кажам, како се вика на англиски, educated guess, така, некаква предпоставка дека е револт. Дека е револт на она што се случува или се случи, така, кон крајот на годината, дека знаете, младите се секогаш по-експресивни, така, како да кажам, по-екстровертни во определени ситуации, така да мислам дека станува збор за пркос, така, за револт кон она што претпоставувам тие сметат дека е навистина нефер третман кон државата, посебно во контекст на тоа колку отстапки требала да направи, така, за да се врати назад на шините, така, на процесот на европска интеграција. Мислам дека тоа стои позади ваквата дистрибуција на ставови. Да. Професоре, го споменавте и договорот со Грција, како тој влијал и сега да зборувавме за младите и нивната евроскептична како знак на револт, но мене ме интересира со најновите случувања. Знаеме, го решивме проблемот со Грција и се надевавме, барем јас се надевав дека тој процес на евроинтеграција ќе продолжи каде што имаше застанато, но дојдовме до уште една кочница, тоа е ветото од страна на Република Бугарија. Ме интересира, кои се реперкусите по однос на перцепцијата на луѓето кон европските интеграции со ова најново вето кое што го имаме од Република Бугарија? Треба да видиме кои ќе бидат реперкусиите. Имам една многу важна забелешка, така кога ги коментираме овие резултати од ова последно истражување по конкретно, анкетата е направена кон средината на ноември минатата година. Сега, многу е специфичен тој период, затоа што кон средината на ноември се уште блокадата на процесот, така, или не согласувањето во рамките на Европскиот совет да се усвои преговарачката позиција на Европската унија за Северна Македонија и за Албанија, така,
имаше во тој период започна гласини дека такво нешто е можно. Така? Дека Бугарија се заканува со блокада и слично, меѓутоа не беше се уште официјално. Така? Така да мојата претпоставка е дека тие гласини имаат определен ефект врз јавното мислење во тој период, така? Меѓутоа не потполн ефект. Така да, анкетата која што ќе следи оваа година, кон крајот на оваа година, а веројатно и некои други анкети кои што во меѓувреме ќе бидат спроведени, ќе дадат конкретен одговор на ова прашање. Така, како ќе се рефлектира ова врз јавното мислење? Логичната претпоставка е дека многу негативно ќе се рефлектира. Така, јас логички би претпоставил дека повторно ќе имаме пад во поддршката за членство, така? И тој пад во поддршката за членство подоцна ќе се рефлектира и таквиот став кон членството во Европската унија, таквиот пад во тој став, така, според мене би се рефлектирал во сите други варијабли понатаму. Така, би добивале понегативни одговори отколку во 2020 година. Така, доколку во меѓувреме не се случи сериозно откочување на процесот, најлогичната претпоставка е дека ќе има пад на ентузијазмот, така повторно пад на поддршката, раст на евроскептична енергија, и тоа според мене е многу логичен след на нештата, би бил многу логичен след на нештата. Кога веќе зборуваме, нели еве тука и за Грција и за Бугарија и нели и за ветото и за името го споменавме, безбедносниот фактор на процесот е исто така нели се наметнува како значајно прашање. Сега кога зборуваме за безбедност во Европската унија, повеќе зборуваме на пример дека таа ќе ни даде поголема и подобрена безбедност, или мислите дека повеќе се насочува ова прашање кон тоа дека безбедноста на Македонија ќе биде загрозена од страна на Европската унија? Не, ова првото. Така дека практично членството во ЕУ значи историски гледано стабилизација, така, не само на државата, туку на целокупниот регион. Така, и тоа е една од главните, историски гледано, од главните причини зашто Европската унија одлучува воопшто да се проширува, поготово со држави кои што се многу посиромашни од оригинален, како да кажам, клуб на држави кои што има основано самата Европска унија. Така да тоа прашање од секогаш било замислено, така, да видиме колку е важна како детерминанта, така како фактор за поддршката на членството во ЕУ, овој наратив, така ова приказка дека самото членство гарантира некаква безбедност, така. И во суштина, како што може да видите од долгорочните трендови, така има определена, па и во последно време, значајна популација која што гледа така на придобивките од членството во ЕУ низ таква некоја безбедносна призма, меѓутоа тоа не е главна детермината, така тоа не е главен фактор зошто граѓаните би сакале да видат државата во Европската унија. Убедливо најважен фактор се економските очекувања, така, значи економските фактори, како што и практично во скоро и сите други држави, така. Тоа е главната причина зашто луѓето сака да видат државата во Европската унија, тоа што очекува дека тоа ќе донесе поголемо богатство, како за нив самите, така и за самото општество, за самата држава. Ако збориме за влез во ЕУ, еден од заклучоците е дека се зголемува бројот на граѓани кои сметаат дека ќе станеме членка на ЕУ во периодот од следните 3 до 10 години. Дали тоа мислите дека се должи на влезот во НАТО и колку е ова реалистично од гледана точка од денешна перспектива со ветото на Бугарија, ама имајќи го обзир и целиот процес кој што се уште треба да се интензивира и да започне, што се вика. Добро, тој уште е еден индикатор кој што ни укажува колку е мала информираноста на јавноста, така на општата публика околу динамиката на пристапниот процес, така. Меѓутоа рекоме, тоа е доста специфичен и мал број на луѓе во целост го пратат и го разбираат, така. Значи,
Таа перспектива воопшто не е реалистична. Така можеби до 10 години некоја 10 годишна рамка е пореалистично очекување, меѓутоа она што ни укажува дека постои голема неинформираност за процесот се одговорите, така се бројот на испитаници, така бројот на граѓани кои што мислат дека државата би влегла во наредните 3 до 5 години. И тоа е, така имаме раст во тие очекувања. Прво, околу самиот процес, тоа е практично невозможно, така од оваа гледна перспектива, независно дали ќе имаме блокада на процесот во рамките на Европскиот совет или ќе се откочи процесот. Така. И доколку утре се откочи процесот, едноставно доколку се започнат преговорите за членство, практично нема теоретски шанси тие да бидат пократки од 5 години. Така. Исто ако гледаме претходните случаи, не знам, Црна Гора веќе колку е, 9 години преговара. Така, не е ни до пола, на пола пат стигната. Така, последната држава членка која што влегла во Европската унија, тоа е Хрватска, преговараше 6 години, 6,5 години. Што во тоа време беше рекорд на најдолги преговори. Така да тоа се нереалистични очекувања, така некоја рамка од 10 години можеби е така пореалистична некаква рамка, така меѓутоа толку е таа далеку во иднината, така што практично не ни вреди сега во овој момент да се дебатира околу тоа, да се дискутира околу тоа, затоа што самиот пристапен процес како никогаш до сега за регионот е непредвидлив, така неконкретен, аморфен, значи не може да се носат некакви стабилни предвидувања. Тоа е прво. А второ, зошто тоа се случува, така, зошто се креват очекувањата? Затоа што според мене јавноста исто така кореспондира во голема мера со сигналите кои што ги добива од политичките елити во државата. Така. Поготово во 2020 година, така, а и предходно, вие така ако ги следите медиумите, може да заклучите дека има една, како да кажам, интензивна комуникација кон глорификување на овој процес на некој начин, така јас тоа го нарекувам градење на очекувања, така? Building of expectations, кои што се нереалистични и тоа практично се рефлектира и во зголемениот ентузијазам. Така? Меѓутоа, добро, од политичка гледна точка, така, рационална гледна точка, веројатно тоа е и правилен избор за некои политички актери, затоа што преку тоа, успева да обезбедат некаква поддршка, меѓутоа на долг рок тоа може да се врати како бумеранг. Многу лесно. Така, затоа што кога ги како да кажам, кога ги надградувате очекувањата, тие очекувања се нереалистични, така, во еден момент јавноста ќе се соочи со фактот дека сето тоа е еден балон кој што нема, така, кој што на празни ветувања. Поради тоа во еден период веројатно и ќе падне тој ентузијазам драстично за разлика од сега. Професор, еден дел кој што јас го сметам дека многу интересен, кој што го имате во истражувањето е за перцепцијата на симпатизерите на најголемите политички партии кон цел овој процес. Со оглед на тоа дека истражувањето се одвива прилично подолг временски период, ме интересира како таа перцепција еволуирала кон овој цел период, со оглед на тоа дека и некои се имат сменато и владини гарнитури во овој период, но најмногу ме интересира дали нивниот став оди рамо до рамо со официјалниот став на нивните партии. Па да. Ова е, како да кажам, јас уште пред повеќе од 10 години, кога започна цела оваа приказка, јас инсистирав тоа да влезе како еден од главните фактори преку кои што ние мериме, така, кои се главните детерминанти
така за поддршката за членство. Значи тоа е една методологија која што е надалеку прифатена, да речеме во други држави. Се нарекува сугестии од политички партии. Така. Како? Например, основната предпоставка е дека оние кои што се симпатизери на некоја политичка партија, така, својот став околу некој комплексен процес, било кој процес, во овој случај процесот на европска интеграција, така, поради тоа што нема доволен број на информации, својот став го градат врз основа на пораките кои што ги добиваат од така политичките елити кои што тие ги поддржуваат, за кои што гласаат, така чии што симпатизери се. Така, и во тој контекст, доколку политичката партија која што тие поддржуваат, така, е евроентузијастична, тоа би значило дека и тие имаат таков став кон процесот на европска интеграција, доколку е евроскептична или има евроскептични ставови кон некои прашања, дека би паѓала поддршка. Има голема конзистентност во нашиот случај, така во случај во македонскиот случај, и треба да ги следите наративите на политичките партии во определени години. Така, тоа е прво, а второ, исто така има влијание дали партијата е на власт или не е на власт. Сега, во Македонија номинално не постои евроскептична партија. Од најважните, најголемите политички актери. Така. Најважните две партии кои што се така најголемите две партии СДСМ и ВМРО ДПМН кои што се цел на ова истражување, така, во ниеден момент немаат официјална декларација дека се евроскептични партии, така. Номинално едната и другата го поддржуваат процесот. Меѓутоа во определени периоди, така, пример кај ВМРО ДПМН многу е јасен и очигледен помал ентузијазам кон тој процес, така, во определени временски периоди, или, например, овој период од последните 2-3 години, кога го имаме, кога се следи наративот на Социјалдемократскиот сојуз, така, ќе видите една огромна енергија на ентузијазам, така, евроентузијастичка енергија. И тоа многу јасно се пресликува во нивните во испитаниците кои што се декларираат како нивни симпатизери. Така да во последните 2-3 години оние кои што се декларираат како симпатизери на СДСМ преку 90% даваат поддршка за членството на државата во Европската унија. Преку 90%. Што е, како да кажам, навидум изгледа како позитивна некаква бројка, ако го поддржувате процесот, меѓутоа тоа е нездрава бројка. Така, таа укажува на некритичко размислување. Така, поготово и во ситуации кога имате, така, кога процесот му паѓа кредибилитетот, така, меѓутоа не паѓа ентузијазмот кај самите политички елити кои што така имаат сугестии врз нивните испитаници. Кај ВМРО ДПМН имаме обратен процес. До минатата година скоро половина од испитаниците на испитаниците кои што се симпатизери на оваа партија имаат евроскептична енергија. 2020 година, така како резултат на зајакнувањето на целокупниот кредибилитет, а веројатно и на соодветни сугестии од самиот партиски лидершип, имаме конечно раст на поддршката и кај овие симпатизери. Меѓутоа, најдобар доказ, така статистички, околу тоа дека навистина има сериозно влијание на сугестиите од политичките елити врз нивните симпатизери. Вие кога видите дистрибуцијата на одговорите, така кростабулирани со демографска категорија симпатизер на таа или таа партија, околу прашањето колку напреднала државата во изминатата година. Кај симпатизерите на СДСМ имате преку 90% така на испитаници кои што сметаат дека имало голем напредок
во 2020 година. Така, сосема обратен феномен имаме кај симпатизерите на ВМРО-ДПМН. Така, и тоа е сосема логично затоа што основната, како да кажам, цел на опозицијата е да ја критикува власта во сите области, вклучувајќи оваа, дека немало напред. Така, 60% од симпатизерите на ВМРО-ДПМН, на пример, сметаат дека воопшто немало напредок во процесот на европски интеграции во изминатата година. Тоа е 2020 година. Така да од оваа перспектива, ова второ изгледа многу пореалистично до на првото. Што ни укажува на фактот дека симпатизерите во голема мера, оваа теза дека политичките елити влијаат врз јавното мислење на своите симпатизери, во голема мера се потврдува не само оваа година, туку и во минатата. Да, сакав овде кратко подпрашање ова, а и претходно што зборевме за нереалистичните очекувања од 3 до 5 години дека може да влеземе во Европската унија. Дали сметате дека, бидејќи моеве мислење дека нереалистичните очекувања доаѓаат највеќе поради тоа што така и се представува целиот овој процес од страна на лидершипот на државата моментално, конкретно на СДСМ. Дали сметате дека симпатизерите на СДСМ кои што, како што и вие кажавте и гледаме според бројките, доста се инлайн, што се вика, со партиската позиција и смета дека има доста добар напредок во самиот пристапен процес. Дали сметате дека ако нема некој позначаен напредок, да ние се уште немаме почнато преговори за 2 до 3 години или ништо не се случува во некое 2 до 4 години, дали сметате дека тоа ќе се одрази многу на изборните резултати кои што ќе дојдат на дали ќе бидат регуларни избори кои треба да се случат за 3 години или на вонредни, дали тоа ќе им се врати на СДСМ да ги кошта избори на крај на денот? Па има шанси да им се врати, се не верувам дека поради тоа би ги изгубиле изборите, хипотетички речено, доколку ги изгубат, така. Секако дека има влијание и опозицијата веројатно би го користела тој наратив, затоа што вложувањето во тој процес, така со сите сили и напори, очигледно ако остане ваква ситуација нема да вроди со плод. И покрај тоа што се мора да поменеме самата политичка партија и самата, како да кажам, владеачка гарнитура не е крива за тоа. Тоа мора да го уважиме како факт, така. Меѓутоа јавноста не резонира на тој начин, така да секако би имало негативно влијание, би можело да придонесе за би придонело секако за полош резултат, меѓутоа не верувам дека тоа е пресудно дали да ги добиете или изгубите изборите, така. Ова пак сакам да кажам, не треба да преюдицираме дека овој процес е до толку важен за обичниот граѓанин како што е важен за мене или за вас, така. Кој што веројатно така следите од еден поинаков интерес го следите тој процес, така. Најме во принцип изборите повеќе се добиваат врз основа на некаква генерална сатисфакција со сопствената позиција во општеството, така и како таа кореспондира со она што го направиле политичките партии, отколку со баш конкретно со овој процес. Меѓутоа, да резимирам, нормално дека би имал негативен ефект. Ти сакала да ве прашам само исто така, која е вашата позиција за тоа дека расте бројот на испитаници кои се идентификуваат исклучиво низ етничка призма? Зошто имаме ваква ситуација? Пак малку, како да кажам, пак звучи ова како нешто страшно, меѓутоа не страшно, ама како нешто што е вау фактор некаков кој што би требало да предизвика, меѓутоа тој расте мал и не е толку значаен. А второ, сам по себе не кажува скоро ништо. Тоа треба да се има во предвид. И пак тоа не е нешто што е различно од било која друга европска држава. Значи тука тоа прашање има конкретна цел, така да види
во колкава мера Европската унија како некаква заедница на либерални вредности, на некакви вредности, така, влие врз како граѓаните се идентификуваат со нејз, или колку таа влие врз нивниот собствен идентитет. И во Северна Македонија, како и практично во сите други држави, огромен број, големо мнозинство од населението се себе идентификува преку ексклузивна припадност кон определен етнички идентитет. Тоа е кај нас така, тоа е практично и во сите други држави. Така, се имате определен дел на граѓани, многу помал дел, кој што така има двоен некаков идентитет, па велат јас прво се чувствувам како, да речем, етнички македонец, албанец, турчин, независно што, така, и европеец, и уште помал број на испитаници имате кои што прво го ставаат европеец како примарна идентификација, а второ етничката идентификација. Така. Таа дискрепанца порасната е последната година, меѓутоа тоа не влијае многу врз општите резултати. Затоа што логиката дека ако ти се идентификуваш само како припадник на една етничка заедница, а не и како европеец, дека си некаков евроскептик, во оваа корелација не како да кажам, не резултира со такви очекувања. Како во Македонија, така и насекаде во Европа. Повторно, најголемиот дел и од оваа популација, така, од најголемата популација, која што има ексклузивна етничка себе идентификација, го поддржува процесот на европска интеграција. Така тоа не е пресудно. Нормално, оние кои што имаат двоен некаков идентитет, етнички и европски, кај нив тој број е многу висок, така, скоро над 90%. Тоа е да очекување. Меѓутоа, овие другите, не значи дека ако не се чувствуваат и како европејци, дека не го поддржуваат членството во Европската унија. Така да, тоа не е некој, како да кажам, некаков страшен фактор, така некаков страшен податок, околу кој што би требало сега да има ако гледате низ целиот процес низ призмата на некој кој што сака да види државата во Европската унија, не треба тоа да ви буди некакви грижи дека тоа би се одразило некако врз поддршката за членство. Затоа мислам дека е супер што направивме оваа релација за ова прашање, бидејќи мислам дека на сите ќе им дојде добро доколку го знаат овој заклучок кој што го дадовте на крајот на прашањето. Да, тоа е стандарден заклучок, реков, да повторам уште еднаш, во скоро секоја држава, така. Сепак знаете, процесот на европска интеграција не е толку присутен во животот на обичниот граѓанин колку што ние и претпоставуваме, така, и мислиме. Така, најчесто обичниот граѓанин воопшто нема поим во било која држава дали законот кој што треба да почитува европски закон или е дел само од националното законодавство и не го перцепира влијанието на процесот на европска интеграција на начин на кој што ние си замислуваме дека го перцепира. Така. Токму и поради тоа, тоа некоја идентитетска политика, дека така политика на развивање некаков европски идентитет, што е една типична федералистичка идеја, поради тоа што може би звучи добро, таа нема толку јак, не резонира толку мокно со јавноста, така како што некои луѓе сметаат дека е тоа случај. Да, и мислам дека ова е сосема добра поента кај што би го завршиле разговорот, ако Димитар или Зорана немаат нешто да допрашаат. Бидејќи, да, интересно и се поеќе кога збориме на вакви некои теми, треба, ние, што од политички, што од правни студии, треба да сватиме дека сепак она нас што не интересира, наспроти она што обичниот македонец го интересира, се некојаш и две различни работи и убаво е да го спомнеме дефинитивно. Знаеш како, јас секогаш, знаеш и веројатно сум го споменал на некој од предавањата, секогаш им го велам на студентите, никогаш да не влечат заклучоци за
за поширокото обкружување и за светот, така, врз основа на нивното потесно обкружување, така, на обкружувањето во кое што тие се чувствуваат дека се комфортни. Че не може вие да влечете заклучоци за општеството и за светот, така, врз основа на микросветот во кој што вие живеете, така, кој што се состои од вашите родители, вашите пријатели, така, кој што имат едно ниво на социјален капитал, а кое што може да биде многу поразлично и најчесто е поразлично од социјалниот капитал за големиот дел од популацијата во општеството. Да, дефинитивно. Зорана, ќе кажеш нешто или? Па не, мислам дека тоа беа неколку така поенти кои што на почетокот можеби за нас како еве да речам идни аналитичари би звучеле страшно, меѓутоа многу е подобро кога од некој кој што има многу повеќе истражувано на оваа тема ќе поразговараме дека не се толку страшни како што изгледаат. Така да мислам дека тука можеме да завршиме. Да. Инаку, професор, ние традиција имаме на крајот подкастов, ова не ви го кажав чисто да ве ставам on the spot. Сакам одговори кои што не се спремни на оваа тема, ама имаме традиција кога ќе дое нов гостин, а вие бидејќи ни сте прв пат, да ве прашаме што би ни препорачале, како да потрошиме некое слободно време, дали со книга. Знам дека не сте изненадени ако ви кажам дека Ненад професорот ни предложи едно 3-4 филмови да гледаме. Така што би ни предложиле вие, како да ви поминеме овие денови со дали изолација, дали онака дома која сме, без разлика тоа дали би било книга, филм, музика, серија, било што. Сега, знаеш како ме ставаш у ситуација кога толку многу би имал да препорачам, што на крај не знам што да препорачам и немам ништо што да препорачам. Не ми текнува моментов нешто конкретно. Тебе би ти препорачал да учиш повеќе. Малку ми падна со ентузијазмот, претпоставам ради тоа што си растрчам на многу страни и Зорана предупредување ти да не станеш како Ѓорги во Никако учиме од постарите како не треба. Е така. Не знам што да ви кажам. Да излегувате малку повеќе надвор во природа, не е ли тоа една добра идеја? Прво и основно. Второ, не знам, музика, јас слушам џез музика најчесто и кога сакам интелектуално да се ангажирам музички, меѓутоа и кога се релаксирам. Не знам, тоа е еден жанр кој што има толку многу поджанрови, така што може да најдете и сериозен извор и за релаксација за такво нешто, така? А од литература стварно не знам што да препорачам. И јас во последно време немам некоја белетристика прочитано доста одамна. Све нешто сум заглавен во стручна литература и која што, знаете, многу често знае да биде многу досадна, така да не би ве наведувал кон такво нешто во овој момент. Важи, мислам, дефинитивно ја ќе прифатам вашиот предлог и ќе видиме резултати за некоја година. Ама да, фала ви многу, професор, за гостувањето. Мислам, можеме уште саат-два слободно да поминеме зборувајќи на ова и на некои други теми, ама затоа ќе завршиме тука и ќе се договориме пак некој да ни гостувате, дали сам, дали со Ненад. Повторно да ве имаме и да поразговараме па и на некои не толку аналитички теми. Нема проблем, пак ќе повторам, баш ми е драго што ме поканивте. Голема поддршка за она што го работите. Мене многу ми представува огромно задоволство кога ќе видам ангажирани студенти. Така, знаете, у последно време некоја постои во студентскиот живот некаква апатија сериозна,
И ова ме потсеќа на времето кога ја бев студент, кога за жал беше многу, како да кажам, не само и факултетот, туку и генерално студентската јавност многу по-ангажирано колку што е во моментот. Така да само продолжете во таа насока, така секое време кажете било кога може да се сретнеме пак и да си поразговараме. Ужива во разговоров, мора да ви кажам, многу по-опуштено и многу по-интересно ми е отколку истите овие податоци кога треба ги презентирам во некој многу по-формален сетинг, така. Мислам дека ќе се согласиме и јас и Ѓорѓе дека конечно повеќе студенти ќе имаат можност да видат да доловат каков е филингот кај нас на часовите на политички студии. Затоа што ова е токму, мислам дека едно од нештата поради кои што ги сакаме студиите, затоа што часовите, на пример и со вас и со професорот Ненад, се одвиваат токму во некоја во некоја ваква линија. И мислам дека за тоа сме многу среќни јас и Ѓорги што конечно сите ќе имаат прилика да видат како се одвиваат часовите. И многу сум среќна што баш едно од првите интервјуа кои што ми се заедно со со Јустинијан збори ќе ми биде токму со вас. Супер нека дојдат и на предавања, колку повеќе, толку поинтересно, така. Да, мислам дека некојаш и со ова ќе завршиме, некојаш кога зборам дали со колеги од правни студии или воопшто со колеги од другите студии на Јустинијан, кога им кажувам за вас, за Ненад, не знаат, не можам да им го опишам тоа што го имаме на предавањата, бидејќи на вистина ова сега не го кажуваме дека ни дојдовте на подкастот, туку знаете и сами дека е вака секојаш, кај што и ќе се насмееме и ќе научиме нешто и на крај ќе си поразговараме за било која тема која би се отворила на некој тие предавања и мислам и поготово дека сме у помала група, тоа уште подобро е, бидејќи се осеќаме онака многу послободно со вас, отколку би се осеќале со некој друг професор кој што Тоа е голем фактор, затоа што динамиката во голема група од над 50 така членови е сосема поинаква. Така не може да имате таков однос како што имате кога имате 20 на 30 на студенти, така да и тоа е определен фактор. Кама треба и да критикувате, не само да фалите, така. Да, имаше професор во минатото велеше без критика не може да има напредок. Без конфликт не може да има напредок. Тоа ќе оставиме ај за следното ваше гостување. Сега да не ни откажете после тоа ако критикувам. Затоа може една посебна епизода, мислам дека да направиме критики за нашиот роуст ќе направиме на професориот правен. Ама имате евалуација, така да таму можете да си кажете што сакате, така. Анонимно. Гледајте, ја чекав да завршам кај вас, да го поминам и последниот испит, иако не толку славно, нели, знаеме, ама сега веќе можеме да си кажуваме што сакаме. Се шалам, нормално. Фала ви уште еднаш, професоре. Се надевам дека колку ние што уживавме во разговорот, толку и тие што не слушале, што издржале до крај да не ви слушаат. Јас секогаш се шалам бидејќи епизодите ни се подолги, никој до сега веќе не останал да не слуша, така што и да кажеме сега не се важи, никој не слуша. Ама тоа е. Да, следна епизода иде у недела, ќе видиме за што ќе збориме, со кој ќе збориме тоаш. Поздрав и се слушаме. Поздрав, дечки, се најубаво. Пријатно, професоре. Пријатно.